level. They often do a lot more. Vorete să... Da, să plecăm. Судја Ангелевска, што току гласавте? Не чека деноте пред нас. Какви избори денес очекувате? Пред се очекувам мирни, демократски, фер избори, да бидеме на нивото на европските вредности, тоа е најважно. И тоа очекувам дека ќе се случи, бидејќи народот е на веќе високо политичко ниво. Така. Од 20 часот продолжува кампањата и за председател, и за парламентарни избори. Вие сте кандидат за пратени. Што вас ви очекува од 20 натаму? Интересна е оваа година, ваквото спојување на двете кампањи, продолжена кампања практично. Ние неуморно работевме во овој период за првиот круг на председателски избори, ќе продолжиме со зголемено темпо и очекуваме и денес, а и на 8 мај, голема победа на коалицијата Твоја Македонија и ВМРО-ДПМНЕ.